чест ми е задоволство што сум денес во општина Брвеница. Благодарам на општината, благодарам на градоначалникот што ја препознаа заедно со нас потребата на отварање на општински канцеларии за Центарот за социјална работа. Изминатиот период навистина работиме интензивно и ќе продолжиме да работиме на подобрување на квалитетот на живот на сите граѓани во локалните заедници. Токму затоа и отвараме локални канцеларии на центрите за социјална работа. Во тек е отварање на такви канцеларии во 50 на општини. Фокус ставаме на руралните општини, затоа што ни е многу битно да сите граѓани имаат подеднаков пристап до услугите и правата. Во пракса тоа значи дека граѓаните од оваа општина нема да мора да патуваат до Тетово, до Центарот за социјална работа, ќе може тука да поднесуваат барања за остварување на своите права. Вакви канцеларии отворивме и во Желино, во Јагуновце, ќе продолжиме со Боговиње и пак ќе повторам, ставаме фокус на руралните општини кои што можам да кажам дека еден период беа запоставени на некој начин. Дел од приближувањето и подобрувањето на квалитетот на живот на сите граѓани е и нашата програма за отварање на нови капацитети за згрижување деца. Многу ми е драго што општина Брвеница многу наскоро ќе ја добие првата јавна установа за згрижување деца од предучилишно образование, затоа што ние во Министерството цврсто веруваме дека секое дете треба да има еднакво старт во животот и дека децата од руралните средини треба да ги имаат истите можности и услови како и децата од урбаните средини. Почитуван градоначалник, ви благодарам за гостопримството денес. Мене ми е навистина задоволство што сум денес во општина Желино на отварањето на локалната канцеларија на Центарот за социјални работи и благодарност до општината што ја препозна потребата и што веднаш излезе во пресрет на нашето барање за обезбедување на простор за оваа канцеларија. Изминатите 2,5 години Министерството за труд и социјална политика работеше многу на реформи во социјалната заштита, се со цел подобрување на квалитетот на сите наши сограѓани. И тоа значеше не само промена на закони, не само зголемување на финансиските трансфери кон најсиромашните семејства, тоа значи и подобрување на квалитетот на живот во локалните заедници. Локалната канцеларија на Центарот за социјална работа сметаме дека е од големо значење затоа што ќе ги доближи правата од социјалната и детска заштита до граѓаните во општина Желино и во пракса тоа значи дека граѓаните на Желино веќе нема да мора да одат во Центарот за социјална работа во Тетово, туку ќе може тука да си ги остварат сите своји права. Работиме интензивно на развој на сите други социјални услуги на локално ниво. Разговаравме со градоначалникот и се надевам и верувам дека во многу скоро време ќе започнеме и со проект за градинка во општина Желино, затоа што навистина секое дете ни е важно и сакаме да обезбедиме подеднакви услови како за децата од руралните, така и за децата од урбаните средини.